Здраво, другарчиня, го имаме денес нашиот гостин, а тоа ни е Сара Спасеновска, која што ни доаѓа од Кичево. Таа беше учесник на фестивалот, на детскиот фестивал Мелодија. Здраво, Сара, дали се слушаме? Да, се слушаме. Како си, дали си добра? Сум... Јасно сум добра. Добро, ајде сега да ни се представиш, кажи ни нешто повеќе за тебе, детално, каде учиш, кој одделение си, колку годинки, од каде си и така натаму. Јас сум Спасеновска Сара, имам 9 години. Учам во основното училиште доктор Владимир Полежиновски, јас сум трето одделение. И си трето одделение, значи в година ќе бидеш четврто. Да. Добро. Кажи ми ти дали за прв пат учествуваш на некој детски фестивал? Да. Кажи ми, Сара, како беше чувствата да настапуваш пред толку голема публика и на еден детски фестивал? Се чувствував прекрасно. Се чувствуваше прекрасно. Дали имаше трема таму? Од прво дамо, од попослене. Да. Дали би сакала повторно да учествуваш на таков фестивал? Да. Ти настапи со песничката Часовник. Зошто баш песничката Часовник? Дека та ми изгледаше... Не, та мене немногу ми лежеше и затоа та е одбрав. Така, што се расправа от твојата песничка? Имавме можност пред ово интервју да погледнеме твојата песничка. Ајде ти вака сега накратко запознај не повеќе со твојата песничка. Епа, ева првата судба. Тика така, тика така, ја сум менен часовник. Браво, супер Сара, одлично си. Кажи ми, кога ти се занимаваш со музика? Колку време се занимаваш со музика? Епа, се занимавам скоро од 3 години, од мало 3 години. Од кога имаше 3 години? Да. Почна само иницијативно дома да пееш или како се случи тоа? Кога откри дека ти толку многу сакаш да пееш? Дома пеам и убаво ми е која те пеам, уживам во пење. Кои песни најмногу сакаш да ги пееш? Сакаш детски или некој малку за поголеми? Кој тип на музика? Јас, епа вака да ти кажам, секакви песни сакам да пеам. За поголеми, за помали, за поголеми ја јас. Која песна ти е најубава во овој момент сега, која што ти неколку пати во денот си ја пееш дома? Песна од Зоки Поки, Сите седен и Еден за сите. Браво, морам да ти кажам дека тоа е навистина добра серија, Зоки Поки, ти препорачувам да ја гледаш и понатаму. И поздрав до сите учесници на Зоки Поки. Кажи ми дали имаш некоја друго хоби освен пеењето? Епа, имам пеење, играње, ама во слободно време некога сакам и да цртам. Да црташ? Што обожаваш ти да црташ? Епа, обожавам да цртам роденденски тоторти и честни. Дали имаш нешто тука што може сега да ни покажеш што си нацртал некоја роденденска торта или честитка или нешто друго? Не. Во моментот ќе мора да станам, ама не, немам тука. Ајде ќе те почекаме да ни донесиш ако имаш нешто на дофат. Имаш? Ајде. Ова е цртеж од другарка ми и јас. Добро, ајде ова... само да го видам малку подалеку камерата, ќе ве замолам. Добро, супер, кој на цртежот? Јас и другарка ми Иван. Дади сега во ова прилика ќе поздравиме твојата другарка Ивана? Да. Ајде кажи дека поздравиш твојата другарка и ако имаш некој други другарчина можеш исто така да ги поздравиш. Поздравувам сите што ме гледа во моментот. Ете, кратко и јасно, наједноставно. Кажи ми дали ти имаш домашен миленик? Имам. Две имам. Што се тие? Куче и мачка. Куче и мачка, како се викаат? Кучето ми се вика Снупи, а мачката ми се вика Лили. И кој го сакаш повеќе? Мачката. Зошто баш мачето повеќе од кучето? Дека е помало и дека скоро ко бебе, само
стана малко по-голем. Ами кога ќе порасне, дали ќе го сакаш исто така повеќе мачето? Да. Да. А што си играш најчесто со твоето куче? Епа, најчесто, кој ќе е пуштен, сакаш кој ќе му викнам Снупи, тој одна трча кон мене, и некогаш му фрлам топка и ја зема и ми ја врарај. Што обожава да јади најмногу? Што сака да јади? Најмногу јади котичка фана, попара, така да. А мачето? А мачето ти ја јади мачката фана, тоа си ја јади се. Дали некогаш не сгрешава да проба кучето мачешка храна и обратно? Не, никогаш не сме сгрешили сега. А дали ако си сгрешила, дали тие би пробале, би каснале, што мислиш? Не, или не мога. Не би му било вкусна? Не, то бе мала, има 3 години, мисля дека е чоколада и едеш пробав на мачешка храна. Ти пробава мачешка храна и како вкус има? Гъгър. И после не јаде. Јас морам да ти признам дека кога бев мал имав неколку аквариуми дома и сакав многу аквариумски рибки. Исто јас така не сгрешив, меѓутоа сакав да пробам како вкус има таа храна за риби, пробав на вистина. Ама нема некој вкус посебен. Сепак е за риби, да. Кажи ми сега, како го поминуваш ти времето дома? Епа, најде се го поминувам со песни и со играни. Со песни и со играни. Значи твоите дома... Имам домашно од училиште. Твоите дома цело време да слушат каде што пееш и каде што играш. Навистина, одлично. Дали имаш велосипед? Дали се возиш со него? Имам велосипед, да. Да? Се возиш го во свободно време, се дружам. Да. Браво, Сара. Кажи ми сега уште, што сакаш да видиш ти кога ќе пораснеш голема? Наставничка по англиски. Зошто баш по англиски? Дека најмногу знам англиски од све. Знаеш многу англиски, повеќе од македонски? И македонски знам повише, англиски. Хајде да ни кажеш нешто сега. Да ни кажеш нешто што знаеш така најдобро на англиски сега. I'm Sarah, I have 8 years old, I have 9 years actually, and I'm for great. И што значеше тоа да преведиме за овие дечки кои што се уште не знаат толку англиски колку и ти? Јас сум Сара, имам 9 години и сутрето делен. Браво Сара, одлична си ти. Дали би настапувала уште еднаш на фестивалот Мелодија? Да. Да. Дали планираш? Уште чекам. Да. Кога ќе се одржи, дали знаеш? Дали има најавено кога ќе се одржи? Не беше пред Великден, ама сега го сменија поради корона. А, така. Значи сега најверојатно ќе се одржи на есен, така? Добро, значи. Треба. Значи очекуваме новата песничка со која што ќе настапиш да ни испратиш, а ние ќе емитуваме во нашата емисија исто така и на нашето радио и ти посакуваме многу успех во твојата музичка кариера и да станеш... Ајде? Ми бе беше дисполство што очествува денес за вашиот говор. Да, и нас ни беше задоволство. Сара, се слушаме некоја и се гледаме следна прилика. Чао, чао! Чао, чао!